Ротари клубот Кочани Виница и оваа година со неколку активности ќе го одбележи месецот за грижа на здравјето кај мажите или во светски рамки познат како Мовембар. Во соработка со Ротари клубот од Штип за утре се организира продавање на тема карцином на простата, рано откривање и начини на лекување и истото ќе биде емитувано на Facebook страницата на Ротари клубот Кочани Виница, а на 25 ноември во парк кафе Виница ќе се одржи хуманитарна забава. Значи по повод месецот за подигање на свеста за машкото здравје, месец ноември, инаку на светско ниво наречен Мовембар, а символизира логото на тој месец, мустаки, машки мустаки или символот за машкото здравје. Вие знаете дека ние како Ротари клуб Кочани Виница веќе во изминативе неколку години веќе традиционално организираме таква хуманитарна забава, некогаш во Кочани, некогаш во Виница. Овој пат во Виница, таа ќе се одржи на 25 ноември во 21:30 часот во хотел парк или парк кафе, беше поточно, и од отворен карактер како и секогаш до сега. Значи нема влезници, нема овај дури и затекнатите случајни гости учествуваат во таа забава. А годинава се надоградивме со неколку билборди за да го афирмираме настанот и во соработка со Ротари клуб Штип се организира и едно предавање кое ќе се одржи утре на 21 ноември во големата сала на општина Штип. Оваа година Ротари клубот Кочани Виница покрај активностите поставија и неколку билборди во централното градско подрачје, преку кои ги запознаа граѓаните за настаните кои се организираат по повод Мовембар, месецот за грижа на здравјето кај мажите.